Подневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Охридските бродари се задоволни од туристичката сезона. Завршија археолошките истражувања и конзервацијата на Самуиловата тврдина во Охрид. Председателот Ѓорги Иванов денеска во Вила Билјана во Охрид го прими епископот Тихон, духовниот водич на рускиот председател Владимир Путин. Денеска се навршија 21 година од неуспешниот атентат на поранешниот председател Киро Григоров. Малите и средните предпријатија ќе имаат можност да аплицираат за ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Албанија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го одржа 20-тиот конгрес на партијата. ВМРО-ДПМНЕ е промовиран нов мега проект. Изградба на 140 државни детски градинки, од кои 100 ќе бидат комплетно нови. Во рамки на проектот ПХВ театарски представи со наслов Приказна за една идеја. Од спортот, Охрид денеска е домакин на 30 ракометари, потенцијални репрезентативци, кои доаѓаат од клубовите кои се надпреваруваат во македонската Суперлига. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охридските бродари задоволни од туристичката сезона. Центарот за јавно здравје спроведува системска дератизација на шахтите. Путин го суспендира договорот со САД за уништување на висок плутониум. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Летната туристичка сезона заврши, но Охрид и во октомври ги живее туристичките денови. За гостите кои доаѓаат од сите страни на светот, особено атрактивни се бродските променади по Охридското езеро. Бродарите се задоволни од сработеното и се надеваат дека времето ќе послужи бродовите да можат и во престојниот период да пловат, покажувајќи им ги сите убавини на посетителите. Охрид во октомври е полн со туристи. Благодарение на субвенционирањето на чартер летовите од повеќе европски метрополи, Охрид го живее активно туризмот не само во шпицот на сезоната, туку и во останатите месеци од годината. Од годинешната туристичка сезона се задоволни бродарите кои секојдневно крстарат по Охридското езеро, овозможувајќи им на туристите неповторливо доживување. Генерално задоволни од оваа сезона. Со тоа што можеше да биде, очекувавме да биде уште појака, доколку не се случија така едно три настани, кои што малку од малку, многу, малку го намалија интензитетот на туристи во Македонија. Тоа е бегалската криза, која секако се одрази, да. После случувањата во Турција, кои за среќа, ево, се заврши како што се заврши, турските туристи повторно доаѓаат. И кај на шарената револуција и... Охридските бродови во текот на летото и во овој период пречекуваат гости од целиот свет, но најбројни се традиционалните холандски гости. После има од Полска, од Турција и азиските земји, Кина, Јапонија, Тајван, Хонг Конг и Америка, Германија, само од целиот свет. Охридските бродови според Гилевски се секогаш подготвени за испловување, освен како што вели во деновите кога временските прилики не го дозволуваат тоа. И годинава најбарани се бродските тури до манастирскиот комплекс Свети Наум, како и кружните прошетки до Канеа. Во рамките на програмата за заштита на културното наследство на Министерството за култура завршија годинашните активности за археолошки истражувања на Самуиловата тврдина во Охрид, кои се изведуваа покрај источниот и преградниот бедемски ѕид во јужната половина од цитаделата.
Заврши археолошките истражувања и конзервацијата на Самуиловата тврдина во Охрид. Со овие зафати што ги реализираат стручни екипи на Заводот за заштита на спомениците на културата и музејот Охрид, беа да откривани градежните структури од еден објект од османлиското средновековие, делови од калдарма со интензивен слој од остатоци од согорување. Во релација со откриените градежни структури, евидентиран е и богат движен археолошки материјал кој се состои од керамика, монети, делови од оружје, орудија и слично. Пишаните историски извори, преданијата и откриениот движен и недвижен археолошки материјал потврдуваат дека на истражениот простор постоел селамлак на Джеладин Бек, кој бил подигнат во 1808 година, а опожарен околу 1838. Исто така, стручни екипи на Заводот и Музејот Охрид ги завршија и активностите за конзерваторско-реставраторски работи на Самуиловата тврдина, комплекс Горнапорта, со проектот за чија реализација од буџетот на Министерството за култура се издвоени речиси 9 милиони денари, со акцент на извршување максимални конзерваторски работи и реконструкција на Бедемското платно, се спречуваат од понатамошно пропагање зидовите од подградието на Самуиловата тврдина. Овие активности представуваат дел од поголем проект, започнат уште во 2001 година, целосно финансиран од Министерството за култура и Владата на Република Македонија, со што се обезбедува долговечност на ово исклучително значе споменик на културата. Председателот Ѓорге Иванов денеска во Вила Билјана во Охрид го прими епископ Тихон, викар на патриархот Московски и на цела Русија, кој престојува во посета на Република Македонија. На средбата биле разменети мислења за односите меѓу македонската и руската православна црква. На средбата, како што соопшти кабинетот на председателот, биле разменети мислења за односите меѓу Македонската православна црква Охридска архиепископија и Руската православна црква, како и за севкупните состојби во православието. Председателот Иванов ја истакнал потребата на тамошно интензивирање и збогатување на односите меѓу Македонската православна црква Охридска архиепископија и Руската православна црква, како и воопшто за релациите меѓу македонскиот и рускиот народ, кој ги поврзува богата заедничка Историја. Во тој контекст македонскиот председател ја потенцирал мисионерската и учителска улога на многобројните просветители кои доаѓаат од овие простори во културниот развој на сите словенски народи. На средбата епископот Тихон пренел поздрави од патриархот на Руската православна црква Кирил I, но председателот Иванов истакнал дека Охрид и Македонија имаат значајна улога во ширењето на православието. 21 година од неуспешниот атентат на поранешниот председател Киро Глигоров. Нападот беше извршен со автомобил бомба на денешен ден во 1995 година на улицата Македонија пред хотелот Бристол во Скопје. Киро Глигоров и неговиот телохранител го преживеа атентатот со тешки повреди, а загина неговиот возач. Точно пред 21 година беше извршен неуспешен атентат врз првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров. Нападот беше извршен со автомобил бомба на 3 октомври 1995 година во 9 часот и 50 минути на улицата Македонија пред хотелот Бристол во Скопје, кога Глигоров со службено возило се движеше од неговата резиденција кон собранието. Глигоров го преживеа атентатот со тешки повреди на главата, а во експлозијата загина неговиот возач Александар Спировски, а беше повреден и неговиот телохранител Илчо Теовски. До ден денес остана мистерија кој зошто го извршил нападот врз македонскиот председател. Истражната постапка е се уште отворена. Во автомобилот бомба Citroen AMI 8 биле откриени 20 килограми експлозив, истиот бил активиран на дистанца. Според истражните органи, истрагата била обемна со претрес на повеќе десетици илјади луѓе, возила и објекти. Беше објавен и фоторобот на еден од осомничените, но сето тоа не даде резултат. Председателот Глигоров почина на 1 јануари 2012 тата година на 94 годишна возраст. Малите и средни предпријатија ќе имаат можност да аплицираат за ИПА програмата за прекугранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Албанија за средства од европските фондови за социоекономски развој на регионите во овие земји.
Со програмата се офатени вкупно 27 општини од Македонија и 17 од Република Албанија, а вкупната вредност на расположливи средства кои треба да се искористат до 2020 година е околу 12 милиони евра. 12 милиони евра се ставени на располагање на сите оние мали и средни предпријатија кои ќе аплицираат за добивање средства за ИПА 2 програмата за прекугранична соработка меѓу Македонија и Република Албанија. Со оваа програма за прекугранична соработка се покрива периодот од 2014-та до 2020-та година. Грантистите кои ќе аплицираат и ќе добијат успешен проект, тоа значи дека дел од средствата се грант, од кои што а делот средствата од нивниот буџет се кофинансирани, кој што максимум може да трпи тој буџет 15% кофинансирање. А добра страна е за апликантите од Република Македонија, што тој износ од 15% понатаму ќе биде вратено. Региони кои се опфатени со оваа програма од македонска страна се Пелагонискиот, Полошкиот и Југозападниот, со вкупно 27 општини, а додека од албанска страна се регионите Дибра, Елбасан и Корча. Целите на оваа програма се поттикнување на туризмот, на културното и природното наследство, подобрување на конкурентноста, економијата, трговијата и инвестициите, како и заштита на животната средина, унапредување на приспособувањето на климатските промени и управување со ризикот. Поранешните повици немало, значи, малите и средните предпријатија немало можност да аплицираат, меѓутоа сега во овој повик, значи, имаат можност да аплицираат, освен да го да се определат, нели, да немаат профит од тот проектот, тоа е и барање од значи, тоа е едно од барањите во мануалот за проектот. ИПА 2 проектот за прекугранична соработка и создавање заедничка инина меѓу Македонија и Република Албанија е финансиран со средства од Европската Унија. Глодарите се пренесувачи на разни заразни болести, а доколку не се уништат навреме, се множат по геометриска прогресија. Токму затоа Регионалниот центар за јавно здравје во Охрид во моментов ја спроведува постапката за системско уништување на глувците. Офатени се сите шахти во градот. Во Охрид во теке системската дератизација на уличните шахти. Станува збор за превентивна противепидемиска мерка што ја спроведува Регионалниот центар за јавно здравје од Охрид во соработка со Општина Охрид и јавното предпријатие Нискоградба, согласно Законот за заштита на населението од заразни болести. Со постапката за уништување на глодарите е опфатена целата територија на градот. Завршиме и со вториот циклус од процесот на дератизација во градот Охрид, со тоа што ставивме мамци против глодари во преостанатиот дел од шахтите од канализацијата кои што не беа направени со првиот опфат. Значи, со пролетниот опфат ги офативме половината, сега ги офативме вториот дел. Посебно осврт дадовме на делот на стариот град, кај што имаше од граѓани дојави дека имало појава на глодари, што не е ништо ново. Во Охрид има околу 6000 шахти. Половината од нив се дератизираа во текот на пролетните месеци. И обично ги делиме на два дела. И прво редиме мамци во 3000 шахти, со тоа што во една се реди, една се прескокнува, за тоа што тоа е најдобар систем и веќе воспоставен систем за поставување на мамци, а во вториот циклус редиме во тие шахти во кои што не сме редили првиот циклус, ги редиме во вториот циклус, така да во рамки на една година буквално во сите шахти се офатени со поставување на мамци за противглодари. Само за илустрација, еден пар глувци во текот на една година создава неколку стотици потомци и доколку навреме не се уништат, бројот се зголемува по геометриска прогресија. Токму затоа Центарот за јавно здравје секоја година редовно ја врши дератизацијата. Како што вели доктор Михаилов, процесот на дератизација се спроведува според сите нормативи и прописи што ги наложува Законот за заштита од заразни болести. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го држа 20-тиот конгрес на партијата. Овој конгрес е програмски, односно делегатите ја усвоија изборната програма на партијата за предвремените парламентарни избори закажани за 11 декември.
Режимот на Груевски е минато, а на 11 декември ке славиме живот, порача првиот опозиционер Зоран Заев на 20-тиот конгрес на СДСМ. Помалку од 3 месеци пред изборите, партијата презентираше дел од програмата во облик на план за Македонија. Место на говорницата добија и представници од различни социјални групи, кои ги кажаа своите очекувања и пораки до идната влада. Зголемување на минималната плата, укинување на радиодифузната такса, враќање на ефтината тарифа на струјата, инвестиции во образованието, инфраструктурата, како и залагање за враќање на младите од странство, ова е дел од планот за Македонија на СДСМ. Заев и со конкретна порака до сопартиците од СДСМ. Во наредниот период, ќе ги отвори вратите за проблемите и предлозите на граѓаните. Ке имаме прилика да ги споделиме со вас и нашите визии за подобар живот во Македонија. Но пред сите нас решивме да го слушнеме гласот на оние поради кои ја водим оваа битка, а тоа се граѓаните. Рековме дека човекот ќе ни биде на пиедесталот. Тоа ќе го покажеме и докажеме и денеска. Замоливме повеќе наши сограѓани од разни краишта на нашата земја да ни се обратат. На конгресот покрај сегашните функционери присуствува и голем број поранешни високопартиски представници. Од партијата коментираат дека ова значи консолидирање и единство во СДСМ пред изборите во декември. ВМРО-ДПМН е промовиран нов мегапроект, изградба на 140 државни детски градинки, од кои 100 ќе бидат комплетно нови. Проектот според проекциите ќе изнесува околу 25 милиони евра. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски истакна дека ќе се искористат и поволни финансиски инструменти кои стојат на располагање на меѓународни финансиски институции кои поддржуваат вакви проекти, со кои веќе се извршени прелиминарни консултации, а постои расположение од нивна страна да го поддржат овој голем проект. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски најави нов мегапроект. Станува збор за изградба на 140 детски градинки, од кои 100 ќе бидат комплетно нови. На малите деца им се потребни градинки кои ќе бидат цврста основа за нивниот воспитно-образовен развој. Подеднакво важно е да има повеќе капацитети кои ќе овозможат добра и квалитетна услуга во тие градинки. Пристапноста до градинките честопат има влијание и приносењето на одлуката на родителите околу проширувањето на нивното семејство и особено родители кои работат, а немаат друга алтернатива за чување на децата, се многу зависни од можноста за испраќање на детето во градинка. Изградба на најмалку 140 државни детски градинки, од кои 100 комплетно нови градби и 40 детски градинки кои ќе се отворат во постоечки, а не искористени државни објекти, откако преходно ќе се инвестира во нивно реновирање и комплетно адаптирање. Потребата од повеќе градинки е првиот индикатор дека имаме одреден успех во напорите за раст на наталитетот, иако сме свесни дека треба многу повеќе за да дојде до позабележителни резултати на долг рок, истакна Груевски. Изградбата на 100 комплетно нови, или со економска терминологија Greenfield градинки, предвидува изградба на целосно нови објекти, од темел, па се до финиширање на самиот објект. И се она што е потребно за почеток на работа, вклучувајќи го мебелот и опремата. Во реализацијата на овој проект ќе бидат земени позитивните искуства од градежништвото и ќе се следат најсовремените стандарди и услови за ваков тип на објекти. Исто така, нагласи Груевски, доколку постојат и позитивни искуства од стручната јавност, ќе бидат инкорпорирани во овој проект. Во рамките на националната програма на Црвениот крст на Република Македонија, Црвен крст во акција, односно промоција на хумани вредности, која 18 години се спроведува во Македонија, младите учат за културата како систем на вредности, за културата на диалог како основен предуслов за градење на интеркултурно општество и притоа се поттикнати да бидат активни и да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата.
Секоја година покрај обуката за дисеминација, 1200 младинци од цела Македонија на возраст од 13 до 17 години добиваат и обука како да изработуваат мали проекти за доброто на своите заедници. Годинава од страна на младинците, учесници во ПХВ циклусот 2016-та, се изработени 184 мали проекти преку кои им е директно помогнато на околу 4000 лица. Имајќи ја предвид стратегијата 2020 на Црвениот крст на Република Македонија, во која третата стратешка цел е унапредување на социјалната вклученост и културата на ненасилство и мир. Од пред 4 години е воведена нова недела на традиционалниот календар активности, недела на промоција на хумани вредности од 21 до 27 септември. Годинава во рамките на одбележувањето на ПХВ неделата ќе се организираат театарски представи со наслов Приказни за една идеја. Преку представата заедницата ќе се запознае со ликот и делото на Андри Динан, човекот која формирал организацијата на Црвениот крст. Преку 30 представи ќе се случуваат во земјава и голем број на родители, соученици, професори ќе имаат можност да ја проследат и да ја видат креативноста на нашите младинци. На овој начин младите кои ги спроведувале проектите ќе им се заблагодарат на сите оние кои се вклучија и ја дадоа својата подршка за реализацијата на малите проекти. Настанот во нашиот град ќе се случува на 6 октомври во 20 часот во големата сала на Центарот за култура Григор Прличев. Влезот ќе биде слободен. Преку театарот младинците ќе испратат порака за разновидноста на културите и толеранцијата, диалогот и соработката, взаемната доверба и разбирање кои се меѓу најдобрите гаранции за мирот и соживотот. А ние како представници на Црвениот крст имаме одговорност да действуваме, велат од Охридската организација на Црвениот крст. ПХВ програмата во 2016 година се спроведува со поддршка на програмата Цивика Мобилитас. Ова е програма на Швајцарската агенција за развој и соработка која спроведуваат НИРАС од Данска, Македонскиот центар за меѓународна соработка од Македонија и Шведскиот институт за јавна администрација. Со низа свечености се одбележа денот на Општина Деврца. Чествувањето започна со полагање цвеќе во селото Црвена вода на спомен обележјето на манифестот на генералштабот на НОФ и ПОМ. Потоа во салата на основното училиште во Белчишта пред присутните гости со поздравен говор се обрати градоначалникот Игор Трајковски, а потоа следе и настапи на учениците од основното училиште Деврца. На одбележувањето на настанот присутни беа и гостите од пријателската општина Баточина од Република Србија. Овој ден не е посебен само за Деврца, туку и за Македонија, бидејќи тогаш се обединува народот со повик да се вклучи во ослободувањето на својата земја. Деврца е поим за слободарски дух, за силна желба за самостојност, Деврца е поим за хероизам и саможртва, за неисцрпена енергија и љубов од сите и кон сите, истакна градоначалникот на општина Деврца Игор Трајковски пред присутните борци, гости од општина Баточина, Република Србија и пред деберчани. Градоначалникот додаде дека манифестот на генералштабот на Народно-ослободителната војна и партизанските одреди на Македонија од 3 октомври 1943 година во селото Црвена вода под височините на Караорман според својата содржина има програмски карактер за натамошниот развој на антифашистичката борба на македонскиот народ, повикувајќи ги не само македонците, туку и другите етнички заедници кои од секогаш биле дел од овој крај. Човеколюбието на оние кои се борат за правда, слобода и независност се гледа токму во тие нивни обиди да не прават разлики, дискриминации и поделби, туку да сближуваат и обединуваат. Особено ние деберчани сме горди на нашето минато, на нашите вечни слободарски идеали, со кои денес ќе кориме, обидувајќи се да и дадеме нова смисла и нов квалитет на нашата општина, на животот во неа, на обидите нашите поколенија кои се задоени со верата во Македонија како единствена роднина, да имаат подобар и посигурен живот. Може би не успеавме во целост да реализираме некои идеи и желби, заложби и соништа, но имајќи ги во доволен број, трасираме пат кон подобра иднина за нашите деца, за нашата Деврца, додаде градоначалникот Трајковски.
Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ви известуваме за премиерната победа на Охридскиот ракометен клуб на домашен терен во спортската сала Билјанини извори. Во ова трето коло од ракометната Суперлига, Охрид 2013 беше поуспешен од борец од Велес совладувајќи ги со 27:24. Во спортскиот блок и за трагичната вест која доаѓа од Камерун, каде камерунската фудбалска легенда и еден од најдобрите одбранбени африкански фудбалери Ригоберт Сонг се бори за својот живот откако доживеа мозочен удар во својата татковина. Но пред тоа и за градскиот фудбалски клуб Охрид, кој се искачи на лидерската позиција во третата македонска фудбалска лига, како и за најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска, која повторно напредуваше на ВТА листата. Ракометарите на Охрид, синоќа на премиерниот надпревар во спортската сала Билјанини извори пред својата публика, ја забележа втората победа сезонава, совладувајќи го составот на борец со 27:24, 12:11 на полувреме, во рамките на третата рунда од ракометната Суперлига. До вториот триумф во шампионатот, гладиаторите стигнаа во возбудлив меч, кој одново најавува неизвестна и драматична сезона низ спортските сали ширум земјава. Првото полувреме помина во резултатски пресврт, за на крајот Охрид да замине на паузата со предност од еден погодок. Во првите 10 минути од вториот дел, Охридјани со серија од 7:1. Во еден период стигнаа и до највисоки плюс 7 на мечот, 19:12. Но и покрај оваа негатива, гостите од Велес не се предаваа и со серија од 6:2 одново се вратија во игра за бодови на ова гостување. Сепак избраниците на стратегот Горан Андоновски не дозволија такво изненадување и ги освоја првите бодови во Билјанини извори сезонава. Најголем впечаток во составот на РК Охрид остави голманот Трајковски, кој забележа 18 одбрани и постигна 1 гол. Па следуваа Блажевски со 6 погодоци, Кобетич со 5, Кежич и Андоновски додадоа по 3, по 2 гола постигнаа Младеновски, Спасовски, Адамович и Белевски. Додека во листата на стрелците со 1 погодок се запише и Пикерот Јанев. Кај борец, а воено и на надпреварот, најефикасен беше и Лиев со 10 голови, додека голманот Димовски забележа 8 одбрани. Фудбалерите на Охрид ги освоја 3-те бода во Могила, победувајќи ја истоимената екипа со 3:2 во рамките на петтата рунда од третата македонска фудбалска лига. Со третиот гостински триумф сезонава, фудбалерите на градскиот фудбалски клуб Охрид се искачија на врвот на табелата, искористувајќи го поразот на Лабуништа од Преспа на гостински терен со 1:0. Градската пресметка во Струга помеѓу Тримилум и Влазними заврши без победник 0:0. Додека Сатеска на домашен терен ја совлада екипата на Лирија со 4:2. На останатите средби се постигнаа следниве резултати. Караарман Кораб 2:2, Кравари Велешта 4:0 и Пролетар Флемортари 3:0. Лидер на табелата е Охрид со 12 бодови, исто колку и Лабуништа, кои се наоѓаат на втората позиција. Трети се Влазними со 10 бодови, па следуваат Велешта, Струга, Тримилум, Преспа и Пролетар со по 9 бодови. Кравари има 7 бодови. Флемуртари, Кораб и Сатеска имаат по 6, Лирија 4, а на дното на табелата се Караарман со 1 бод и Могила без ниту еден освоен бод. Во продолжение на Дневников следува графички приказ на УДВА Метео.
Почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија, имајте пријатно попладне.